Денес во Боберово се одржа Бадникова порка, ако не се лажам втора година поред. Учествува некаде според слободна проценка над 300 дечиња. Еве за многу години празникот, што ќе кажеме по тој повод на граѓаните кои честитка. Најпрво што е како медиум сте овде да можеме да кажеме што всушност денес се случи во нашиот град. Ќе го почнам ово излагање со зборовите на Свети Филарет Московски, кој што вели денес земната светиња ја повика небесната светиња. Многу ови зборови и она денес што се случи во нашиот град се случи токму тоа. Направивме една торжествена литија. Морам да напоменам, да го кажам значењето на зборот литија. Литија значи вкрстен ход или се народно, усредно молење. Така да, она што можеме да го видиме, како што кажавте, бројката заедно со возрастните беше преку 400 луѓе и навистина беше едно убаво пеење, едно убаво благодарење, торжествено повикување кон Бога. Денот Бадник, зошто баш на тој ден оваа литија по благослов на свештенството ние практикуваме веќе, како што кажавте, втора година поред. И е во очи на најсветлиот празник од годината, тоа е раѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Во сите градови, на некои други места, секој град има дали некој светец е заштитник на него, во чест на нив се прават тие лити. Ние, ете, овој ден го избравме баш заради раѓањето на Господ Исус Христос. Би сакал да напоменам во врска со литијата што представува и зошто се практикуваат ови литији. На почетокот од христијанството литијите биле забранети, значи да се практикуваат. Меѓутоа со текот на времето најпрвен се вели во Јерусалимската црква, а потоа и во времето на Византија, кога христијанската вера била слободна за исповедање, од тогаш всушност датираат тие торжествени празнувања на тие литији. Така да ете, благодарение на Бога, на Пресвета Богородица, ние ги имаме и денес во нашето општество. Како што спомнав, усредно молење или усредна заедничка молитва, тоа е всушност суштината на литијата. Човекот е создаден за заедница. Филип на Натанаел му вели, дојди и види, да видиш како ние празнуваме, да видиш како ние веруваме, како исповедаме во Бога. Така да, ете, тоа е всушност литијата, значи заедничарење. Човекот е создаден за заедница и токму таа заедница ние преку таа литија ја пренесуваме и ја покажуваме всушност како треба денешниот православен човек да исповеда, да верува и да заедничари на некој начин. Бадник како ден е предвесник или предпразник на Божик. Би сакал да се надоврзам само накратко со значењето на Бадник. Се вели, зборот Бадник потекнуло старословенскиот јазик и значи бдение. Меѓутоа, бдение не да заедничариме и да бдееме пред коледарските огнови со грејана ракија, туку да бдееме со молитва. Да го ставиме духот и срцето будни за молитва, да можеме да се подготвиме за најторжествениот празник од годината, Сабајлето, значи да станеме, да идеме сите во нашите православни храмови, во манастирите и на тој начин да бдееме, значи да бдееме со молитва, а не да бдееме пред коледарски тогнови. Многу ми мило заради тоа што на некој начин почнуваме да го преминуваме оно што црквата го поучува и го кажува, а не оно што останало од старите генерации, од некои традиции кои што не верувате, не се они вистинските и правите. Така да, еден апел ете од нас како братство, како свештенство од нашиот православен храм, бдението или бадникот треба да ни биде почеток за литургијата која што ќе се ослужи утре во православните храмови. Христос се роди, навистина се роди, да сте ни живи и здрави.